Обука со цел креирање на свои сопствени бизниси, како и изработување на модни додатоци од остатоци од текстилни материјали, денес се спроведе во Штипското средно текстилно училиште „Димитар Мирашчиев”. Директорката Марина Варадиновска истакна дека во новото и модерно време е неопходно и учениците да се поврзат со технологијата, со цел тие научат како успешно да го развијат својот талент. Денес во просториите на Средното општинско училиште „Димитар Мирашчиев” во Штип се одржува обука со цел обучување на сите жени и млади лица кои што сакаат да зедат учество во креирање на свои сопствени бизниси, да научат како да се движат во светот на дигитализацијата, затоа што живееме во време кое што е модерно време и модерен начин на живот, се е поврзано со технологиите и со дигитализацијата и се надевам дека сите наши учесници кои што ќе бидат присутни на оваа обука ќе научат како да ги креираат своите сопствени бизниси и како успешно да го развијат својот сопствен бизнис, пошто ќе бидат препознатливи на самиот пазар на труд. Професорката Наташа Тасева од училиштето вели дека е посебно горда на учениците, бидејќи тие од остатоци правеа ракотворби. А денес имаме изложба изработена од учениците од втора, трета и четврта година по смерот техничар за дизајн на облека, а воедно направија и модни додатоци од остатоци од текстилни материјали. Изработија накит, стегачи, торби за пазарење и многу најразновидни ланчиња. Инаку настанот се одржа во самото училиште, а на истиот присуствуваа професорите од самото училиште, како и заинтересираните ученици, кои имаа основна цел, а имено да бидат идни дизајнери.